Денеска продолжувавме со процесот на легализација на дивоградби. 90 решенија добија наши сограѓани. Ова е еден од најубавите закони што било која влада ги има донесено во интерес на граѓаните на општина Прилеп. Со засилено темпо продолжуваме и понатаму со легализација. Тоа значи на големото ангажирање на секторот за урбанизам, органите на локалната самоуправа, приватните катастри и секако државниот катастар. Прилеп е лидер на ниво на Република Македонија во однос на легализирани објекти. Одамна ја стигнавме фантастична бројка над 10.000 легализирани објекти. Со исто темпо продолжуваме понатаму, се во интерес на граѓаните што побрзо да добијат имотен лист, оние кои што ги исполнуваат законските прописи. Секоја година владата го продолжуваше овој проект. Тоа е некако и тековно продолжување. Јас кажав, најбитно е што се донесе ваков закон. Секое продолжување нормално добро значи за граѓаните да си поднесат барање, иако сметам дека сѐ уште не е голема, дека не е голема бројката во однос на оние кои заборавиле досега да поднесат барања за легализација, бидејќи досега во повеќе наврати се продолжуваше рокот, меѓутоа еве да повикам сите оние кои го немаат направено тоа право да го остварат сѐ во наредниот период. Сите фабрики во градов до една, за да секоја фабрика погон може исто така да го стави процес за развој на градот. Фактот што имате дивоград. Практика пред 30, 40, па и повеќе години. Исто така и урбанизацијата.